Проблемот е тоа што доаѓаат во многу тешка клиничка слика, со ниска концентрација на кислород во крвта и што се одма пациенти кои што изискуваат интензивно лекување, односно потреба од кислород, кислородна маска или евентуално механичка вентилација, односно респиратор. Сакам да, еве, укажам еден апел на граѓаните да, во колку се појават првите симптоми, да се јават на лекар, а не да третираат домашно лекување без консултација на доктор. Болеста има лек, мислам, болеста се лекува во колку дојде порано во болницата. Во колку дојде во терминален стадиум, тогаш, за жал, медицинските работници и докторите не можат ништо да направат за нивната здравствена состојба. Они ќе направат, меѓутоа, можноста да биде позитивно и да дојде до оздравување се намалува, односно процентот се намалува за можноста на делување, за медицинското делување на докторите.